Ново македонското писмо коине. Ова стои, еве, Altmakedonischen во германскиот извор. На старомакедонски, новомакедонски коине и древноегипетски демотски. Еве, со стрелката покажано е, ова е хероглифите, древноегипетски, ова е старомакедонското писмо, ова е новомакедонското писмо коине. Многу убаво пишува дека токму текстот, значи, е напишан на древномакедонскиот јазик. И дека професорите се во право. Да, ова во прилог на грандиозното откритие на професорите. Да. Уште една подкрепа дека се во право. Да, еве, да слушнат и академиците, да. Так, за сметка на оние кои сѐ уште се сомневаат во македонски стил, знаете. И секогаш таквите откритија, тој тип на откритија, информации, многу долги години наназад, верувам дека сте и вие свесна, се третирале како така, ама ајде, дали е тоа баш така, па да, па не се знае баш така. Да, жалосно е ова да не се потврди. Знаете, пред некој ден Ама го потврдија луѓето, мислам, повеќе од тоа здравје, нели? Да. И милион работи така потврдени си седат како потврдени. Никој не ги сублимира во оваа држава, не го прави сврзното ткиво за сите овие вакви откритија еднаш да заблескаат во вистинската светлост. Да, ама мислам дека е време и дека и во Библијата стои 2300 години, вика, чистилиштето ќе се просветли. Гледате, полека се отвараат работи. Не е случајно што еден Аристотел, баш се вика токму Аристотел, човекот што ова го работи заедно со еден, за среќа, јас викам, неверен Тома, а и првите испитувања господинот Одисеј Белчевски од Канада. Замислете, еден Одисеј, Аристотел и еден неверен Тома. Какво совпаѓање? Така. Премногу се совпаѓања за да човек не поверува. За среќа, еве потврда, знам дека се спремаат за Русија, во Петербург се поканети професорот и академикот. Така. Еве потврда од надвор што се учи, дека навистина постоел овој јазик на кој е напишана оваа Розета, нели? За Да, да им посакаме успех и јас слушнав за исто така големиот настан дека ќе присуствуваат на голем конгрес во Санкт Петерсбург, дека се поканети, како јас слушнав така, дури со една доза на ексклузивност, затоа што сите пријавени соговорници имале по одредено време, не знам, 15-тина минути, нив им дале неограничено време за да го образложат тоа што имаат да го кажат. Апсолутно. И тоа е супер. Значи, ние сме со вас, се разбира. Апсолутно. Да. Еве, ако може би е време за вторите реклами, па ќе одиме понатаму.